Во ова доба кога лесно се извлекуваат доста пари од џеповите на носталгичарите, да се биде технолошки заостанат може да значи и предност. Токму со таа идеја индискиот производител на моторцикли Royal Enfield ја започна својата ренесанса, лансирајќи го новиот Interceptor 650. Зборот нов сватете го условно, бидејќи, иако со нова конструкција, доста што на овој моторцикал е како британската лиценца од пред шест децении. Индиците пак ќе кажат дека е првиот модерен моторцикал развиен во нивната историја. Двоцилиндричниот мотор со скромни 47 коњски сили идеално се вклопува во целата ретро приказна. Производителот додава и дека заради степенот на компресија од едвај 9,5 према 1 може да работи и со неквалитетно гориво. Покрај во Интерцептор се вградува и во неговата Cafe Racer верзија, а ќе се продава и во Европа и Соединетите Американски Држави. Цените во Велика Британија стартуваат од 5500 фунти, а првите реакции на пазарот се доста позитивни.